на нас повторно. Ние сега ќе продолжиме со нашиот следен час по математика за прво одделение. Добре ни дојдовте. Добре. Здраво, наставничке Билјана. Здраво, здраво. Денес имаме математика за прво одделение, тема мерење и решавање проблем, собирање на вредноста на парите до 20 денари. Пред се, битни се целите. Драги дечиња, мора да ги знаеме целите, кои што ни се најбитни, да препознавате и разликувате монети и банкноти. Подоцна ќе ги видиме, да ја знаете вредноста на монетите и помалите банкноти, да пресметувате како да се плати точна сума со користење на помали монети, да употребува собирање за да одреди точната сума, да ја определи вредноста на монетите и да споредувате повеќе или помалку вредноста на монетите, да знаете колку се повеќе, колку се помалку монети. Првен ќе ви кажам што се монети. Монети се метални ликовани пари, дечиња. Ги гледате како изгледат монетите. Ова ни е монета од 1 денар. Монетата од 1 денар, предната страна на 1 денар е представена Слонцето со 16 краци, а на задната страна е представена Република Македонија и представено е песот, кучето Шар планинец. Монета од 2 денари, предната страна исто така има 16 краци, а на задната страна е представена Охридската пастрмка. Монетата од 5 денари, на предната страна исто е представено 16 краци и петката, а на задната страна е представен евразискиот рис. Имаме тука и монета од 10 денари, на оваа монета од 10 денари овие се понови пари. На предната страна исто се представени Слонцето со 16 краци, а на задната страна е представен паунот, мозаикот од стоби. 50 денарка, каде што е представен, на 50 денарката е представен Архангел Гаврил. Предната страна Слонце со 16 зраци. Уште малку имаме, ова ни се викат хартиени пари, односно банкноти. Значи, хартиените пари почнуваат во вредност од 10 денари па нагоре, драги првачиња, и да знаете дека имат заштитни знаци, односно имат некој си воден печат, заштитен конец, печат. Да, вака е заштитниот конец. Тоа е заштитниот конец. Водниот печат би требало да е тука некаде, кој што не се... Така. Офсет боја, која што се наоѓа тука. Таа е осетлива на светлост. Микротекст, кој што е со ситните букви, прикажа. Напишани, да. Така, и двоен пасер. Исто така, ова ни е банкнотата од 50 денари. Ова ни е тој двоен пасер, што го викат. Е, сега можеме да почнеме со игра. Ајде да почнеме. Вака. Ана треба да купи мастика, што чини 5 денари. Како можеме да платиме мастиката? Со монети? Треба да работиме со монети. Значи, Ана, нашата другарка... Постојат повеќе начини за да се плати, а јас сакам ние да ги откриеме сите начини на кои што може да се плати. Први можеме да одиме како? Од најмалата сума. Па да, од 5 денарчиња да собираме. Ето така. Значи, денар. Ајде, ке собереш? Да. 1 денар. 1 денар. Каде се денари? Ева денарче. Ева денар. 2. 2 денари. Ева. 3 денари. 4 денари. И Ева 5 денари. 5 денари. Значи имаме 1 денар плюс 7 плюс 7 плюс 7 плюс 7 да е еднакво на вкупно 5 денари, односно 5 денарчиња. Да. Ајде да видиме со поголема сума, тие знаат деца ти со поголема сума да собираат. Така. Дали можеме да ставиме 2 денари? Со 2 денари. Да, со 2 денари. Брати ги тие овде? Еве ги овде. Овде. Со 2 денари. На пример да речеме 2 денари. 2 денари, така? Па по денар. Да. И денарче, по денарчиња. Денарче, 3 денарче и уште едно. Значи едно 2 денари и 3 по 1 денар. Така, имаме 1 плюс 7 плюс 1 денар, односно 2 денари, еднакво на 5 денари. Може имаме уште некој начин? Па, има. Ке ги пробаме сите. Да речеме, има 2 денари, така, Марија? Да. Уште еднаш 2 денари. 2 денари и... И 1 денар. Ја знам и како уште на еден начин може. Хајде да видиме. Имам овде една петка. Ако имате 5 денари, а мастиката кошта 5 денари, можете и ова, ако го имате, да го искористите. Ето така. Битно е да знаете на колку начини може да се решава. Тоа е најбитно.
Ајде да видиме, еве сега тука имаме 9 денари. Калин треба да купи CD кој што чини 9 денари. Како можеме да платиме? Значи, треба да знаат дечињата, битно е дечињата да ги знаат сите начини на кои што може да платат. Тоа ни е целта на часот. Со денарче, па со 2 денарчиња, колку 2 денарчиња, 2 денарчиња, па 5 денари. Може ли да почнеме? Да. Исто почнуваме, значи, од 1 денар. Да. 1, 2, 3, 4, 5 денари, 6 денари, 7 денари, 8 денари, 9 денари. Така. Значи колку имаме деветки по денарче? 9. По денари имаме? 9 монети. 9 монети. 9 денари. Може да ставиме двојка? Може. Дечиња, паралелно вие дома работете во ова, нешто да го собирате. 2 денари. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И веќе 9 денари. Значи имаме 1-2 денарка и 7 по 1 денар. А да видам дали може со 2 пати по 2 денари? Може. 2 пати 2 денари. Значи имаме 2 денари. 2 денари. 4 денари. 4 денари. 5 денари. 6, 7, 8, 9. Така. Иве ги. И да видиме сега. Ајде, Лина, колку е, значи, да ставиме 1-5 денарка? Уште колку парички ќе ни треба за да добиеме до 9 денари? Па можеме да ставиме 1-5 денарка, така. И 4 денарчиња. Така. Тоа се 9 исто, а можеме... Така, на 9. Да, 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 точно, аха, така. Еднакво ја можеме, можеме и со 1-5 денарка една и 2 по 2 денари. По 2 денари. Така. Можеме и 1-5 денарка, 2 по 2 денари, и, а 1 по 2 денари и 2 по 1 денарче. Така. Е, сега вака, јас имам, да кажеме, едно автомобилче. Ова автомобилче изнесува, да го дезинфицираме, така? Да. Ова автомобилче изнесува 12 денари. 12 денари? Да. И сега ние треба да ви го купиме? Да. Добро, Марија, значи сега треба ние Лука рече дека сака вакво автомобилче. Добро, ајде да го купиме за 12 денари. Да. А ќе ги дадеме на наставничката најсветните парички што ги имаме? По денар? По денар. Ајде. 1, 2, 3, 4, 5, 6 денарчиња и имаме 2, 4, 6 по 2 денарчиња и собравме 12 денари наставничке, ве молам предадете ни ја количката, бидејќи Лука многу ќе се израдува. Ова се по 1 денар, така? Повелете количката. 6 по 1 денар и 3 по 2 денари. А, така, значи имаме 2, 4, 6 денари. И последно имаме по 1 денар, 7, 8, 9, 10, 11, 12 денари. Така, да погледнеме на друга задача. Дечињата што има да решаваат. Ален треба да купи лижавче, кое што чини 7 денари. Како можеме да го платиме? Да видиме, дали можеме да го платиме со 1 10 денарка? Можеме да го платиме со 1 10 денарка, ама треба да ни вратат 3 денари. А, значи треба кусур да ни вратат. Бидејќи 10 денари е поголемо од 7 денари. Така. А дали можеме да платиме со 5 денари и уште колку пари треба да дадеме? Уште 2. Уште 2 денари, така. Зашто? Бидејќи 5 плюс 2 е еднакво на 7 денари. Добро. Ајде да видиме. Да замислиме дека едно лижавче ви давам јас на вас, односно ќе му дадаме на Ален последно лижавче, така? 7 денари треба да извадиме. Може ли Марија да ни покажеш ти како изгледа тие 7 денари? Значи, ајде. Еве, Елина има парички. Еве една 5 денарка и една 2 денарка. 5 плюс 2 е еднакво на 7 денари. Така. Добро. Сега, значи, може ли да изиграме уште една игра? Да. Ајде. Ајде, играта ќе ни биде, значи да купиме, сакаме да купиме еден сад.
Овој сад, значи од логички плочки, изнесува вкупно 18 денари. Дечиња, да знаете вие пред малите екрани што гледате. 18 денари. На колку начини можам да платам ја за да добијам 18 денари? Да. Можеме да платиме со колку денари? Со по 5 денари, можеме да платиме со по 2 денари, со по денар. Можеме да платиме со 2 книжни пари, односно банкноти, ама да не ги вратат 2 денари. Момент. Така, така. Може да напишеме да видиме како тоа? Значи, колку треба да имаме? 18 денари. Так. Можеме да платиме 5 денари плюс 5 денари, 10 плюс. Денари плюс 5 денари, 15 денари и плюс можеме. 1. 16, 17, 18 денари. Па можеме да се ставиме и заграда, 5 плюс 5 е еднакво на 10 денари плюс 5 плюс 1 плюс 3. Плюс 3, па да е еднакво на 18 денари. 18 денари. Така. Може некоја друга задача да поставиме? За исто со 18 денари? Па може. Да. Ајде. Ајде, Марина. Ајде. По 2 денари? Да, по 2 денари, да. 2. Плюс 2, плюс 2, плюс 2, плюс 2, плюс 2. Еднакво на 18. Така, со ракавиците малку се тешко да пишуваш, ама вака броја дечињата исто. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Односно, ова е бројање по 2 денари. Да. Исто така можеме да избројиме со 1 единици, 2. Колку единици треба да ставиме? 18. 18 единици. 18 денари. Дали може за домашна задача да им дадеме на дечињата да собере, значи, парички на сите можни начини со 12, 14 и 15 денари? Може. И откако ќе ги собирате и кога ќе завршите со собирањето, да ги измијате раците, затоа што монетите се валкани парички и треба да имате чисти раци. Највалканите парички, така. Да. Највалканото нешто. Пауза и доаѓа следниот час.